Денес се одржа седница пред Апелациониот суд за уште едно од мерките на претпазливост кои што беа определени. Ние во конкретниот случај баравме мерки на претпазливост и оваа седница беше по повод жалбата на обвинетите лица. Така, зошто барате мерки на претпазливост? Се работи за кривично дело за кое што е запретена казна затвор од најмалку 5 години. Самата сериозност на кривичното дело и сите околности во случајот упатуваат на постоење на опасност од бегство, така што обезбедувањето на осомничените лица е нешто што е навистина значајно и заради тоа сметаме дека за целосно понатамошно непречено одвивање на кривичната постапка потребно е присуство на обвинетите лица и за тоа и поднесовме барање за определување мерки на претпазливост. Дали сѐ уште е блокирана сметката на Финзи? Да, да, сѐ уште. Дали можеби веќе добивте некои од одлуките од претходниве денови? Не, сѐ уште не. Се надеваме дека ќе ги добиеме денови. Дали имате информација околу оценката на обвинителните акти во кривичен или Не, сѐ уште не. Чекаме такви информации ние. Ви благодарам. Благодарам.